Младиот шаховски талент Лукијан Тенев бележи нови резултати и продолжува да биде гордост на градот Потисарот. Тенев на плазма спортските игри за млади успеа да стигне до златен медал на државно ниво, што му овозможува сега настап на меѓународно ниво во Хрватска. Тенев на државниот натпревар во Скопје успеа во мајсторката да го добие шампионот на Македонија до 14 години, што е потврда за големиот напредок на младиот штипски шаховски бисер. Јас сум многу задоволен со мојот успех. Прво почнав на регионалниот надпревар, каде што освоив прво место. Имаше многу конкуренција од цела Централна Македонија, имаше дечиња кои што играа и со многу добри резултати што имале правено во своите шаховски кариери, кои што ги победив сите, освен едно реми, и се пласирав на државен надпревар, каде што исто имаше конкуренција. Шампионот на Македонија до 14 години беше таму, кој што еднаш го ремизирав и во мајсторката го победив. И така освоив прво место и ме очекува предизвик во Сплит, Хрватска, да представам мојата држава. Пред Лукијан следува големиот меѓународен предизвик во Хрватска, а летото ќе го искористи за максимално да се подготви и достојно да ја представи Македонија во Сплит. Па јас уште повеќе ќе тренирам, ќе вежбам за во Сплит. Што да кажам, сакам да направам успех таму, да се спремам убаво и да пробам да освојам прво место. Професорот по физичко образование и спорт Антонио Киров, кој е тренер во младинската школа на шаховскиот клуб Нов напредок од Штип, вели дека е презадоволен од резултатите, успесите и напредокот на Лукијан. Почетокот сме заедно, така да јас сум презадоволен од неговиот успех и работа што успеавме да дојдеме до државно ниво, па сега и пошироко да ја представуваме Македонија надвор од границите на овие спортски плазма игри. Според Киров, штом детето има талент и желба за работа, секогаш тоа води кон добри резултати. Па со талент, чим има дето талент и има желба, се оде тоа во нагорна линија и се подобро и подобро. Бидејќи како дете јас почнав како него да играм шах, потоа имав прекин и знам како тие работи, али со дето мора секој пат со него да има добар педагог за да има и успеси. Шаховската школа на Нов напредок број 8 дечиња, но тој број според Киро верува дека ќе се зголемува. Дополнува дека засега интерес има само кај момчињата, но се надева дека интерес ќе има и кај девојчињата. Вратите на шаховската школа на Нов напредок се отворени за сите дечиња. Најмалата возраст е прво одделение околу 6 до 7 години и е најмалиот член што го имаме. Моментално се 8 дечиња, ама верувам дека натака ќе се зголеми бројот. Единствено очекуваме интереси кај девојчињата, пошто моментално е многу слаб, претечно е кај момчињата, и за да имат успех, само и треба работа, талент, кој што шахот стваре натака и што викаме шахот е живот. Да створе кај децата да го засакаат шахот и да го играат, и ќе ги користи натака во животот. Пред Лукијан Тенев и неговиот тренер Антонио следува период на подготовки за предизвиците кои им следуваат во Хрватска, а Штип, но и Македонија ќе бидат горди на нив.